Ректоратот на УГД, ресторанот Лонгуров и семејната куќа во сопственост на Жан Жанина Стојанова се објектите кои годинава се издвоија со своите новогодишни украси и беа избрани за најубави. Ректоратот на УГД со години наназад ги собира наградите во категоријата институции. Ние како универзитет сме установа што пренесува образование, култура, секако и естетика. И убавото ни е секогаш важно како такво да биде присутно во универзитетот и мислам дека со тоа што го правиме, придонесуваме и да градот биде поубав и да биде позначаен во делот на развојот во овој дел на Република Македонија. Годинава членовите на комисијата го препознаа и трудот на Жан Жанина Стојанова и нејзините најблиски соработнички од Телекабел. Голема благодарност до Општина Штип. Ние после долго години украсување, еве вака, оваа година добивме наградата. Тоа е една убава дружба што ние сите пријателки и колешки ја правиме заедно со Жан Жанина Стојанова и украсуваме куќата во еден забавен дух за поубава атмосфера за новогодишните празници. Изборот беше извршен синоќа, а наградите најдобрите ги добија денес. Со украсувањето на нивните објекти придонесоа да ни го разубават градот во овие предновогодишни денови, така што уште една благодарност и сакам да ги поттикнам во оваа прилика добитниците да продолжат и наредните години со уште поубави креации. Изборот на најдобро украсени објекти е традиција која во Штип се почитува со години, како дел од напорите на општината за поттикнување на креативноста и дополнително разубавување на градот.